Тоа, кој ќе ми кажете мјау, Мицко мјау, треба да го сватам као навреда нешо? А? Дај кажете, ако треба као да го сватам као навреда, да се понашам ко навреден. Нешо онака ко фраериве скопски што се прават големи бизнисмени, ово, она, и малце женска нешо ќе им, овој, ќе им подметне онака, нешо ќе им стаи некој тонч и одма тука паѓаат у хистерија, егото, онака балон им се прави. Јајцава ко зрна од чија, али егово балон. Е така, ако мислите дека ќе ме навредите нешто со тоа, малце сте се заебале. Знаете шо? Да ви кажам нешто многу важно. ВМРО-ДПМНЕ ќе ја оправи држава, ќе ја направи многу болја него што беше кога оние квислинзине од СДС владеа со неа. На што го должам овој оптимизам? Го должам на тоа дека навистина од она каде што бевме, мислам дека, знаеш, ние секогаш сме допирале некое, секогаш за нас имало некое дупло дно. Ама мислам дека после она владеење на СДС, дека сите можни дна ги допревме. Така што верувам дека ќе се извлечеме од срањава, ќе иде тешко. Значи, не може, како викаат, еден будала што ќе расипе, после тоа 1000 паметни не може да поправат и не може да поправат преку ноќ, што е уште пострашно. Иначе да се поправаат такви штети преку ноќ, сите ќе бевме водоинсталатери. Како да ви кажам. Овај, не се, вечер ќе ви го пратам линкот од мојот нов подкаст преку Тасевски. Нова епизода, овој пат одев без гостин, тоест прв пат у живот правев едиторијал, го викаа тоа, онака сам против сите, кога се обраќаш сам на цела јавност. Ко вака што си правам на Facebook, само тука највише 23-4 минути имам ово зборено клипче, а сега тоа трае 50 минути. Мислам, баш така дадов еден коментар на најактуелните случувања последниве месец дена во светот и кај нас, со особен осврт на оваа студенткава докторка со пет положени испити на медицински факултет, што лечела луѓе. И имам така некои анализи за претседателскава кампања и победата на Трамп, за ситуацијата после победата на Трамп, каква би била во Европа, во Украина, за ситуацијата во појасот Газа и во Ливан и во Западниот брег, и за една компарација што направив за преточување на тој брутален наратив од овие воени жаришта веќе на спортските терени ширум Европа, нешто слично што се случуваше пред распадот и пред граѓанската војна во Социјалистичка Федеративна Република Југославија, кога тие подземни демони, струи, сили, како сакате кажете ги, ултранационалистички, реакционистички, одеднаш некој со многу пари ги извади на површина и прв терен кај што ги испроба како делуваат пред да го вклучи копчето за братоубиствената војна, беа спортските терени ширум тогашна Југославија, што сето тоа кулминираше со онаа брутална тепачка меѓу навивачите на Динамо и Црвена Звезда на стадионот Максимир во Загреб, 91. година, мислам дека беше тоа. И практично таа војна на некој начин, таа масовна тепачка на трибините и на стадионот и на самиот фудбалски терен, фактички на символичен начин го објави почетокот на граѓанската војна во Социјалистичка Федеративна Република Југославија. Ќе ви пратам линк, сакав чисто и ми беше важно да направам еден таков едиторијал, да се проверам дали можам без да читам во идиот камери, пошто идиот да чита у идиот, тоа, значи, не иде. Знаеш, ама сакав баш да се проверам дали можам онака без нигде да читам, без ништо да напишам, да импровизирам 50 минути да зборам без престан на теми кои што го обележиле месецов и на некој начин имаат некое влијание или би имале некое влијание во иднина, не само кај нас овде, туку и на целата планета, целото човештво, нели? Така што се гледаме, линкот ќе ви го испратам, ми беше драго што се слушнавме сабајле. Мјау, мјау, Мицко, мјау. Е, будали едни неопеани.